Детската градинка „Павлина Велјанова“ од Кочани ќе започне постапка за отворање уште три нови воспитни групи. Со тоа треба да се зголеми капацитетот и да се одговори на барањата на родителите кои со години чекаат прифаќање на нивните деца. Советот на општината неодамна даде согласност да се оформат две воспитни групи во објектот „Ѕвездички“ во населбата Усова чешма, како и една група во објектот „Цветови“ кај градскиот пазар. Во трите нови групи ќе бидат згрижени педесетина деца од листата за чекање, на која веќе се запишани 174 деца. Од градинката велат дека согласно Законот за заштита на децата, за да се одговори на потребите за згрижување во градинка, може да се прилагодат и други просторни услови, особено за децата од предучилишна возраст. При тоа веќе било поднесено барање до Министерството за труд и социјална политика да се одобри вработување нов кадар, воспитувачки, негователки и технички персонал. Во четирите објекти во Кочани и во оној во Оризари, кочанската градинка во моментот згрижува 720 деца на возраст до 6 години. Во нив има 86 вработени, од кои 55 се во воспитно-згрижувачката дејност, а останатите се административно-технички персонал. Општина Кочани веќе изготви проект за нова детска градинка во населбата Драчевик, чија изградба треба да ги реши актуелните потреби за згрижување на децата од предучилишна возраст, и тоа не само од Кочани, туку и од соседните општини.